Никола Гревски, Милијана Киевски и Тони Трајковски тврдат дека не се виновни за уривањето на објектот Космос. Вака се произнесува и останатите четворица обвинети во преметот на СЈО на денешното праворочиште. Во својот воведен збор обвинителите од СЈО детално објаснуваа како се одвивала целата постапка, тврдејќи дека се работи за одмазда од политички мотиви, односно дека Гроевски и Јанакиевски излоупотребиле институциите и му нанеле штета на Фијат Сановски. Со цел постапката пред јавноста да биде институционална, го искористили и Тони Трајковски како градоначалник на општина Газибава, за да влие врз инспекторката или Савета Најдовска да ја реализира постапката за незаконското рушење на објектот. Обвинителот Бурим Рустеми посочи дека низ телефонски разговори се слуша како течела целата постапка по нарачка на Груевски. Одбраната правично бараше одложување на судењето се додека специјалното обвинителство не им ги достави доказите прислушуваните разговори и вештачењето од Тетовскиот универзитет, но подоцна со судијата Огнен Ставрев се договорија на два пати да дадат воведен збор. Снимките кои што не беа доставени до одбраната и се уште не се. Од друга страна пак истите тие снимки се во 2015 година правосилно иземени како докази. Тоа е еден важен факт кој што судот не го имаше во предвид и тоа го истакнаме денеска. Покрај тоа и едно вештачење кое што обвинителството го достави до судот не беше доставено до одбраната. Бизнисменот Фијат Сановски вели дека ќе бара одштета од 55 милиони евра, колку што ги цени неговите загуби од уривањето на деловниот комплекс. Чекувам овој судски совет да донесе правична пресуда и толку. Не сакам да се мешам во ништо друго. Јас сум како оштетен, така да верувам во овој судски совет дека ќе донесе праведната пресуда и дека кривците кои што направиле големи штети на Република Македонија и на мене, ќе бидат соодветно казнати. Штитата од уривањето на Космос се проценува на 16 милиони евра, а од обвинителството тврда дека постојат сведоци материјални, но и аудиовизуелни докази. Истрагата за овој предмет под кодно име ТНТ беше отворена во април 2016-та, а како доказ во постапката, се ја достави 26 бомби.